Александар Ицов е мултиталентиран музичар кој свири на пет инструменти: гајда, кавал, зурла, хармоника и тамбура. За следната година најавува издавање на неговиот прв албум. Мултиинструменталист, накратко, со еден збор може да се каже за Александар Ицов, кој доаѓа од Радовиш, а свири на пет инструменти и е професор по музичка уметност. Со сите тие инструменти и веќе е документирано со снимки, каде што и моите претходни ора, во едното од ората имам со инструментот гајда, традиционалниот инструмент гајда, а во другото оро традиционалниот инструмент кавал. И сега ова најновото што го презентираме денес е само со хармоника, значи без традиционални инструменти. Инструментите се хармоника, кавал, гајда, зурла и тамбура. Неодамна Александар го реализираше неговиот прв видеозапис во соработка со ИМ Продукција за својата најнова инструменталка Николова единаеска, која е посветена за неговото синче. Станува збор за ритам 11 осмински. Брз, претпоставувам. Да, да. Така. Весел ритам. Тоа е, мислам дека според мене ова можам да кажам дека поразлично од претходните две ора, да оставиме на публиката да види. Така, таа ќе ја даде крајната оценка. Крајната оценка. Александар за наредната година најавува издавање на свој прв албум, на кој ќе се најдат сите негови досегашни и нови инструменталки.